11 лица од Скопскиот центар за социјална работа кривично ќе одговараат за случајот со 13-годишното девојче од домот 25 мај, кое со месеци било сексуално злоставувано. Во пријавата од Министерството за труд и социјала се товарат за несовесно работење во служба и за запуштање на малолетно лице, и тоа почнувајќи од 2012 година, кога девојчето станало штитеник на државата. За сега нема информација од надлежните дали ќе има кривична пријава и за вработени во домот. Од Мегеши бараат одговорност од сите инволвирани, кои знаеле за судбината на малолетничката, но не направиле ништо. Јас очекувам навистина, ние како Меѓаши исто така и целата јавност очекува да има конкретна побарани конкретно, нели, кривичен акт за оние што биле директно инволвирани во развојот на тоа дете. Труд и социјала пријавите ги доставиле до Основното јавно обвинителство, кое пак, иако со месеци знаеле за случајот, досега не отвориле истрага, бидејќи немале конкретен сторител на кривично дело. Невладините бараат надлежните многу посериозно да гледаат на овие случаи и пријави, имајќи во предвид дека станува збор за ранлива категорија. Не можеме да мижиме и да замижуваме, да ги поминуваме така работите кои што се горливи. Значи, тоа е една група ранлива на деца кои што се оставени сами на себе заради икс случаи, одземено родителско право, доаѓаат во дом и наместо во домот да им биде вистински дом, тој претставува некоја куќа на стравот, на ужасот, што е многу страшно сето тоа. Освен кривичната одговорност, надлежните ќе бараат и дисциплинска постапка за вработени. Од страна на инспекторите се поднесени 12 иницијативи за покренување дисциплинска постапка против стручни лица, согласно Законот за работни односи. Поведени се и 13 постапки за сторени прекршоци од страна на стручните лица во постапувањето во случајот, согласно Законот за социјална заштита, стои во соопштението од Труд и социјала. Случајот со девојчето го обелодени Европскиот центар за права на ромите, кои исто така поднеле пријава до обвинителството против сите инволвирани. По сексуалната злоупотреба, малолетничката пред една недела била принудена да абортира.